Денеска беше поставен камен темелник на нова детска градинка во Обштина Аеродром во населбата Јане Сандански. Градинката ќе се гради во дворот на основното училиште Ѓорѓија Пулевски и ќе има капацитет од 250 деца од предучилишна возраст. Изградбата на градинката, како што беше кажано, треба да заврши до октомври годинава. На свеченото поставување камен темелник присутствуваше председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, градоначалникот на Општина Аеродром Ивица Коневски и заменик министерот за труд и социјална политика Диме Спасов, како и други представници на владата и на локалните власти. Груевски во разговор со градоначалникот на Аеродром беше информиран околу изградба на нови објекти во областта на образованието на територијата на Општина Аеродром. Еден од нив е и изградба на математичка гимназија која би имала еден до два класа. Таа би била изградена најверојатно во текот на ова или следната година. Предлагам да слушнеме дел од разговорот помеѓу Груевски и Коневски на оваа тема. Планираме една така малку поспециализирана математичка гимназија, ама во вистинска смисла на зборот математичка, значи со силно зајакнато учење по математика, која ќе биде за многу малбројна деца, значи за неа нема да има нов објект, туку ќе биде дел од некој од постоечките школи, бидејќи годишно ќе се примаат 20, 30, максимум 40 деца. Значи еден клас или два. Од аспект на квалитет треба да е елитна. Значи не од аспект на нешто друго социјално или од аспект на квалитетот треба да се најдобрите деца кои што имаат капацитети за математика и науки, други науки поврзани со каде основата е математика. Размислувавме кога ја правевме програмата за образование дали да се смести во таа гимназија, да има еден посебен дел или некое друго место низ Скопје. Не се донесе конечна одлука, но после изборите тогаш ќе се донесе околу тоа каде тој еден или два класа ќе бидат сместени. Има такви гимназии низ светот и даваат добри резултати. Гимназија нема и граѓаните тоа го бараат, така да јас ќе ги обезбедам сите можни услови за да можеме да почнеме со реализација на овој проект. Очекуваме оваа година да го донесеме деталниот урбанистички план и од наредната година да почнеме со реализација. Така, оваа градинка која денеска почна да се гради е една од трите нови градинки кои што се изградени или се градат во Општина Аеродром, истакна градоначалникот Коневски и најави дека во иднина ќе се гради четврта градинка. Дополнителниот заменик министер за труд и социјална политика Диме Спасов во разговор со Груевски информираше дека од 2009 година до сега на територијата на Република Македонија се изградени околу 45 нови детски градинки и најави дека овој проект за изградба на детски градинки ќе продолжи, а капацитетите за згрижување на деца се очекува дополнително да се зголемат и со грантовите за изградба на приватни детски градинки. Да слушнаме делот разговорот на Спас. Годинешниот план беше за над 20 објекти, има определен застој, меѓутоа секако после изборите ќе продолжиме со интензивна динамика за да ги надминеме, да го надминеме за останувањето на временската рамка која што беше планирана. И процентот на деца што се во градинка расте? Континуирано расте. Од прилика, ако земеме 2006, околу 9,6% беше офатот на деца во детските градинки од 0 до 6 години, додека пак сега во моментот изнесува на 26%. Вториот настан на кој што присуствуваше председателот на ВМРО ДПМН денеска во Општина Аеродром е пуштањето во употреба на повеќе намонско игралиште во основното училиште Димитар Македонски. Ова е дел од проектот на Агенцијата за млади и спорт за изградба на 100 вакви
игралишта. Оно што беше кажано на овој настане дека во теке тендерска постапка за изградба на нова училишна зграда за тука локалното основно училиште Димитар Македонски, и тоа би требало исто така да се гради кон крајот на оваа година. Тоа би биле за сега сите делоте информациите. Груевски, на кој имаше и средби со жителите на селбата Јане Сандански, обдека во населбата Лисиче, секако за тоа во дневникот во 18 часот.